За жал, нашите истражувања покажуваат дека само една третина од граѓаните сметат дека полицијата работи како средство за заштита на интересите на граѓаните. Односно, останатите две третини сметат дека полицијата пред се работи на заштита на интересите на одредени групи, како например политички партии, на високите раководни структури во рамките на полицијата и така натам. Јас ги охрабрувам сите граѓани кои што се сретнале со ваков случај да се обратат до секторот за внатрешна контрола и професионални стандарди, кој што е организационната единица во рамките на Министерството за внатрешни работи задолжена за постапување по ваков тип на случај. Представката може да се поднесе во било која полициска станица, од каде што во рок од 24 часа понатаму се контактира секторот за внатрешна контрола при МВР, а поднесителот ќе добие одговор на својата представка во рок од 30 дена, нели заедно со информација околу на што е преземено и какви се наодите.